човекот кој многу често сакам да го среќавам и да разговарам со него, ама ми се еже косата и комплетно се ежам после разговорите со него кога разговараме на тема екологија. Професор Трајче Стафилов вечерва тука со нас токму на оваа тема. И пазете се сега добро што се че чуете. Добар ден на сите. На почетокот би сакал да се заблагодарам на Универзитетот Гоце Делчев за поканата да ја одржам оваа презентација. Како што гледате, насловот на презентацијата е во склад со мотото на оваа манифестација «Науката за животот». Секако јасно дека подобар живот ќе имаме ако имаме подобра животна средина. Би почнал со оптимистичкото мото на National Geographic дека би сакале да веруваме, јас би додал, во све, за свет во кој за секого ќе има доволно храна, дека секој ќе ужива во чиста и безбедна животна средина и дека сите ќе ги споделиме вредностите на природните ресурси во на земјата. Но дали е така? Мал дел од земјината топка ги ужива овие оптимистички наговестувања на National Geographic. Состојбата со загадувањето на животна средина е многу актуелна, посебно состојбата со загадувањето на воздухот, која што представува воведување во атмосферата на хемиски субстанции или цврсти честички или биолошки материи кои што доведуваат до нарушување на здравјето на луѓето и на животната средина. Освен неорганските гасови, многу важни штетни субстанции кои што се емитираат во животна средина и се и органските испарливи субстанции кои што на жалост многу ретко се анализираат и испитуваат, а кои што имаат многу поголема токсичност отколку другите субстанции за кои што добиваме ние информации. Секако тука се и цврстите честички, радиоактивниот отпад или други токсични органски или неоргански субстанции. И јасно, не постојат граници на загадувањето на воздухот, штетните субстанции се пренесуваат низ целата земјина топка. Секако загадувањето на воздухот е најсмртоносен проблем од загадувањето на животна средина. Годишно во светот се предпоставува дека 7 милиони луѓе умираат на земјината топка од загадувањето на воздухот, само на воздухот. Од кои што половина скоро од нив умираат во земјите во развој, како резултат на користење на уреди за согорување на фосилни горива и биомаса, која што е огромен број. Кои се главните извори на загадувањето на животната средина со штетни токсични субстанции? Секако има и природни извори, како што се вулканите или испарување од моријата и други, но главни извори представуваат антропогените извори кои што се како резултат на човечките активности, освен индустријата, тука е третманот или јас би додал нетретманот на отпад, сообраќајот, урбаните активности, земјоделството и други. Од таму и доаѓаат несакани ефекти. Ефекти за кои што зборуваше и професорот Боев, ефекти на стаклена градина, глобално затоплување, климатски промени, дури промена на озонскиот слој, но од овој аспект за кој што јас ќе зборувам, загадувањето на сите медиуми на животната средина, вклучувајќи го воздухот, водите, почвите, храната, кои што влијат негативно на човечкото здравје. Многу се актуелни PM честичките, како што се нарекуваат многу често во жаргон. Од каде доаѓа кратенката PM? Јасно, мислам дека ви е познато од англиски израз за овие честички particulate matter. И од таму PM, PM, ако зборуваме за PM10, тогаш зборуваме за честички кои што имаат димензии помали од 10 микрометри, споредено со човечко влакно од коса, овие сините топчиња, тоа се димензии од 10 микрометри. Тие се изворедно мали димензии, но овие црвените, заокружени, ако може, ласерскиот показател, представуваат честички кои што имаат димензии 2,5 микрометри. Што значи, тоа се овие честички овде се зголемени. Тие се толку мали да навлегуваат во дишните патишта
И ако забележите, оние кои што се помали од 2-3 микрометри, уште повеќе оние и помали од 1 микрометар, навлегуваат во бронхите и во алвеолите, во белите дробови, и тие не може човечкиот организам да ги исфрли од својот, од белите дробови, и тука предизвикуваат, представуваат жаришта за воспалителни процеси. Но не е само тој негативниот ефект на овие честички. Тие честички се овие црни крупчиња, посебно емитирани од горење на, на биомаса или фосилни горива, представуваат јаглеродни јадра, кои што имаат способност на својата површина или во внатрешноста да ги адсорбираат и задржуваат сите токсични субстанции кои што се во испарлива состојба присутни во воздухот. И ние со внесување на овие честички ги внесуваме и овие токсични субстанции, кои што во организмот потоа се пренесуваат во крвта и до органи каде што имаат штетно токсично дејство. Заради тоа овие честички се уште поопасни отколку како инертни субстанции цврсти да ги внесеме во организмот. Каков е квалитетот на животната средина во Република Македонија? Мислам дека доволно изборува податокот земен од ова база на Social Progress Index за квалитетот на животна средина во Македонија. Од 120 држави кои што се индексирани во оваа база, Македонија по квалитетот на животна средина е на 83-то место, со околу 60 вредност на индекс од 100 можен. Овој индекс се формира врз основа на овие 4 главни критериуми: број на смртни случаи како резултат на загадување од воздухот на 100.000 жители. Вкупно годишно се проценува дека во Македонија умираат 1287, значи околу 1300 луѓе само како резултат на загадувањето од воздухот. Имаме многу мал третман на отпадни води. Само 4,45% од сите отпадни води се третираат. Имаме многу мала, дури на 94-то место сме по заштита на биодиверзитетот, и многу висок фактор на емисија на стакленички гасови еквивалентно на бруто домашниот производ. Така што ова не доведува на многу лошо 83-то место. Од оваа карта на дистрибуција на PM2,5 честичките во Европа, во оние земји во кои што се вршат вакви мерења, ние во две станици се врши ова мерење, имаме многу, може да се види многу висока концентрација на овие честички со димензии помали од 2,5 микрометри, а спомнав пред малку колку е нивниот то штетно дејство во однос на одредени други региони во Европа. Значи имаме контаминиран воздух во однос на овие честички. Имајќи ги на располагање нашите ресурси во нашата лабораторија за атомска спектроскопија при институтот и со работката со други институции во Европа, со Универзитетот Клуш на Пока во Романија и Институтот за нуклеарни истражувања во Дубна, таму е инаку откриен овој елемент 105-тиот во периодниот систем во овој институт. Ние извршивме во последните десетина години интензивни истражувања на загадувањето на животната средина во Република Македонија, и тоа преку загадување на воздухот, најмногу со тешки метали, на почвите, на водите и на храната. И само би спомнал почетокот на овие истражувања води од 2002 година, кога ние се вклучиме во европскиот проект на следење на аерозагадувањето со тешки метали во Европа, со примена на примероци од МОФ, кој што е најдобар биоиндикатор за загадувањето на воздухот. Од 72 локации беа земени примероци од МОФ, и тие беа повторени во 2005, 2010 и 2015 година. Првите карти кои што ги добивме на дистрибуција на тешки метали во Македонија ја има оваа слика. Како што гледате, во околината на Велес и долж по Вардарието, високи содржини на олово, цинк, кадмиум, антимон, сребро, индиум и други тешки метали, како резултат на работата на топилницата во Велес, која што е затворена истата година, 2002 година, но довела до загадување на воздухот со прашина која што ги содржи овие елементи во со високи концентрации. Секако, во околината на Кавадарци, високи содржини на никел заради емисија на прашина од топилницата за феро
никел во Кавадарци. Овие истражувања, овие карти се споредбени карти за состојбите во 2005, 10 и 15 година, се гледа дека имаме проширување на загадувањето и во Источна Македонија заради реактивирањето на рудниците, но и во Полошкиот регион и Скопскиот заради од работата на топилниците, т.е. фабриката за производство на феросилициум и челик. И состојбата со загадувањето на Тиквешкиот регион и делот од Повардаријето останува непроменета континуирано. Во интерес на времето, јас ќе се задржам на кратко само со основните резултати кои што ги добивме од деталните истражувања за состојбата во Велес и регионот на Велес. Велешката топилница е затворена, како што спомнав, во 2002 година, значи пред 15 години. Таа се наоѓа до градот, иако е затворена, се уште сега имаме една депонија од 1,5 милион тони отпадна троска, која што има висока содржина на овие тешки метали и други, исто така. И тоа предизвикува и денес загадување, но посебно е загадувањето настанато додека топилницата била во функција. Истражувањата на загадувањето на почвите покажаа дека овој простор обоен со црвено боја, тоа значи целиот град Велес, почвите од целиот град, индустријската зона, се екстремно загадени. Според холандските стандарди, тоа се загадувања во рамките на интервентна вредност, значи кога ние би имале, кога би имало во Холандија вакви почви, тие би требало да се ремедираат, односно отстранат и да се постават чисти почви. Екстремно загадени од околу 7 квадратни километри. Меѓутоа, бидејќи видовме дека ареолот на загадување продолжува кон север, го проширивме истражувањето и се испостави дека овој простор и до над езерото Младост од околу 90 квадратни километри се загадени почви, од кои што овие со црвена боја простори околу 14 квадратни километри се загадени над интервентната вредност. Состојбата и денес е таква. Како се одразува ова состојба на загадувањето на воздухот? Тоа го истраживме со земање на примероци од прашина од околу 30 куќи кои што се постари од колку што е фабриката, топилницата, и контролна зона од планинскиот регион. И тоа прашина од куќина прашина, земана со пумпи, моментална прашина, овие се пред 3 години истражување, и прашина од подкровни греди, која што ни представува така наречена историска прашина. Од кога е куќата изградена до моментот кога сте ја земале пробата, тоа е еден просек на содржина на прашина на која што били изложени луѓето. Како што можете да видите од овој хистограм на случајот со кадмиум, таа историска прашина за последните 40 години има 240 милиграми на килограм кадмиум. Интервентна вредност за почви 12, значи 20 пати повеќе. Дури и сегашната прашина има околу 20 милиграми на килограм, скоро два пати повеќе, иако топилницата е пред 15 години затворена. Слична е состојбата и со други тешки метали, арсен, индиум, антимон. Содржината дури на олово и на цинк е некаде во проценти, може да изразиме, околу 0,5-0,6%. Интензивно загадување. Но она што повеќе загрижува е биодостапноста на овие тешки метали од таа прашина. Извршените тестови на растворливост на овие тешки метали од оваа прашина, симулирајќи раствор со хлороводородна киселина, како што имаме во стомакот, покажа изворедно за растворливост на кадмиум, скоро до 45%, скоро до 60% на олово, што значи дека таа прашина во желудникот, па и делумно во белите дробови, е овозможува да овие тешки метали бидат достапни до кровотокот и до органите, каде што предизвикуваат токсични ефекти. Но оваа растворливост доведува и до изворедно голема биодостапност на кореновиот систем на зеленчуците кои што се произведуваат во овој регион. И од околу 40 на зеленчуци кои што беа земени, содржината на кадмиум и на олово во некои случаи беше и над 10 пати повисока. Овие зеленчуци и денес се консумираат. Не се забраните, иако надлежните се информирани за овие резултати, бидејќи се објавени и достапни до нив.
И само още един пример. Видите, че се наоѓаме во Штип. Какви се, само преку два слайда, состојбите со сливот на реката Брегалница. Ова се картите на дистрибуција на ова асоциација на елементи, олово, цинк, кадмиум и други тешки метали. Нивната содржина е утврдено дека е повисока во оние региони во кои што знаеме, геолозите уште подобро, имаме литолошко потекло нивно, природно застапени, но и рударски активности во овие региони пробишти и Каменица. Каква е состојбата со нивното присуство во воздухот, преку биомониторинг со МОВ, исто така ги лоцира тие два региона со повисока застапеност на честички со овие метали во регионите на рударските активности преку загадување од флотационите ловишта најмногу. И на крајот, само би сакал да ве информирам, дека неодамна го издадовме геохемискиот, првиот геохемиски атлас на почвите на Република Македонија и само да ви ја прикажеме мрежата од каде што се земени примероци од почви од 1025 локации со мрежа 5 на 5 километри, така што сега ги имаме информациите за состојбата со почвите во цела држава, вклучени се околу 40 хемиски елементи и овде се прикажани картите, например, на дистрибуција на олово и цинк во цела држава, а овде, бидејќи од истите локации, се земени околу 800 примероци МОВ, картите за дистрибуција на овие тешки метали во воздухот. Така што, освен што имаме застапеност во воздухот во оние региони каде што ние ги очекуваме, високи содржини имаме и во Тиквешкиот регион, и на олово и на цинк дополнително, како резултат на работата на топилницата за ферроникел во Калатарци. И ви благодарам за вашето внимание. Едно прашање може ли, професор? Со фотографија од Охрид и би сакале и во цела Македонија да изгледа толку добро од аспект на животна средина како Охрид. Да биде вака. А чаре? И у има чаре. Нема многу чаре. Пари, многу пари и време. И време. Ама пред се заложби. Секако. Заложби од сите нас. Па да тргнем и од самите нас. Ви благодарам многу. Благодарам јас.